Па, ајде, добар ден на сите. Конечно, со новата влада, еве и новата сезона на Нема љутиш. Ново во новата влада е Беса. Кај нас нов е Раде. Раде, исто како и Беса, има движечка и многу важна улога. Например, однеси, донеси, принеси, запиши и други важни работи. Да. Сега Раде не краде, ама некој краде, сигурен сум. При тоа не мислам на Беса и не мислам на некој, ама имам право да се сомневам во скоро секој за овие 30 години. Па добро, од место не мрднавме, мајка му стара. Од место не мрднавме. Позицијата прави што сака, опозицијата молчи. Ние инаку имаме и опозиција, тоа знаете, нели? Мислам, треба да имаме сега. И значи, позицијата прави што сака, опозицијата пак молчи. И само еден ден ќе чуеш: о, позиција, а? Само ако доволно добро молчиш и ги слушаш тие што треба да ги слушаш, гарантирано еден ден ќе го чуеш тоа: о, позиција? Која? Владата вети многу промени. Ние промените веќе ги направивме и се надеваме искрено дека тие ќе ве направат вас многу позадоволни и понасмејани. Ама, сепак би рекол, конечниот суд треба да го дадете вие. Додуше, суд може да даде и Апасиев, затоа што дечкото стана тата-мата за судови. Имам чуено дека и дома ги мие. Добро, сега, некои му замераат за лошиот вокабулар и тоа дека мрсно се изразува. Ама ние во Куманово тоа не. Па ние во Куманово на секој трет збор велиме да га ***бу. Да, од искуство ви кажувам. Еве, пред некој ден ме барал некој човек за реклама во телевизија и на секретарката и вели: директор тој ли е да га***? Таа му вели: не е туја. Па кај ќе се врати да га***? Не знам кај ќе се врати, ама има туја и други. Ако брзате, може да викну некога другога да ве прими и да ви сврши работа. Не брзам ја да га***. Ја нега чекам да га***. Ова кој ќе му кажеш? Јас сега ќе си иду, па ќе се врату попосле да га***. Не ми е мене тешко. Ето, така оди тоа во Кубаново. И да ви кажам уште нешто. Покрај ова со коронава, гости не примаме, ама затоа еве нас кај вас на гости. И тоа преку вашата омилена телевизија со новата сезона на Нема љутиш. Ке видите многу вицеви, скечеви и други 300 циркуси скоро на ниво како оние од Собрание. Сега само уживајте и останете така насмејани. А еве што ќе гледате. Прва ставка, видиш што пише. Прва ставка ти е во кој? Значи треба нов компјутер. Демари, вика, па изгледа ми дека имам многу брз метаболизам. Бата Стојко, па ти ли си бре? Роѓени бре, увек си израдуju kad te vidu. Види бе, па како може да бидеме обучни на протести кад идемо бе? Они партија многу грежи бе, треба на луѓе да ги дава место сендвичи гра. Не, тоа што мислите. Тоа е особа која знае на 5 или повише јазика да комуницира на повисоко ниво. Да, у Грчку не сам била. У Рим сакаше да иде, у Египет, сега без трагу до Врање да отиде. А и не сме? И 100 полицајца те обколив како мене жена што ме обколи и тепаме, тераме да признам куде сам бие до сега. Ништо нема ново да кажеш, нешто, не знам бре, нешто имали, дешавали се, жено Божја. Мои трачеви стари, ама и јас сам увек у моду, најнови трачеви имам. Имате малку простор? Со Торе Смарт Меликони можете лесно да ги споите машините за перење и сушење со универзалната кит преграда. Смарт верзијата има полица на извлекување со 8 заштитни подложки и 6 метри ремен за сигурност. Компатибилен е за сите стандардни и слим машини. Производите на Меликони се произведени во Италија, а вам ви се достапни во Нептун и Сетек.
операционно сдружение на педиатри на Македонија. Буџан Козјак, ли гледате линката. Дали некогаш сте се запрашале што се случува со вашето тело кога го хидрирате со Визијана MG290? Благодарејќи на високото ниво на природен магнезиум, таа благотворно делува кон вашето срце, мозок, дигестивен систем. Делува кон вашите нерви, коски и мускули. Смирува, релаксира и помага за мирен сон. Повеќе магнезиум значи помалку стрес, замор и депресија. Визијана MG290. Премиум грижа за вашето тело. Арис де Грас. Сега во 2 нови верзии. Под контрола на италијански технолози. Неодолив вкус. Овошен допир на природата. Сано. Еве, тате, јас сам ти направија списак. Еден за тебе, еден за мене. Абе, што се нацрта пред телевизора? Ај мрди се тој. Абе, тате, земи овој списак, погледни, земи. Какав ти е тој список? Тате, тој е список за работе за кои ти треба да ми дадеш паре. Што збориш, бе, бабане? Тачно си. Паре нема, бе. Ајде чуј, што си напишај во тој список? Тате, гледај. Еве, прва ставка, видиш што пише. Прва ставка ти е кој? Значи, треба нов компјутер. Нов? Да. Што на овој стар да не му е проши рок? Абе, тате, не е тај кисело млеко па рок да му пројде. Него, тате, треба помодеран, меморија, памет. Памет малце повише. Тоа значи дека треба ја тебе да те преправljam и тебе ти е слаба меморија и памет немаш. Па ти још ништо не си научио од тај стар компјутер, бе, ја нов ке ти купуј. Не даваѓа обзир. Друга ставка која е? Друга ставка, патике нови, тате. Почиња школска година, нови патике, тате. Бабане, ти знаеш дека овој година ви ќе учите од дома. Може да ти купу само собни патике. Или евентуално мајка ти да ти сплете гете, да не ти мрзне ноге, да не фрлимо пари џабе. Број 3. Доручак. Доручак? Да. Ти фрижидер ке си бркнеш, ке си намажеш нешто, паштетче, маргаринче, окце, мокце, нешто со свој зборој. Четврто, ти прочитај сам. Абе, помале. Значи ти како ќе ме насмееш, никој не може. Зашто, тате? Паре за екскурзија. Па да. Па ќе се изгубиш, бе, бабане. Абе, седи си дома, гледа си националну географија, бе, бабане. Атлас си отвори пред тебе, може да си прошеташ по цел свет. Така ќе ми дадеш 100 денара на крај. Зашто да ти дам 100 денара? Па тате, бе, ја имам ново девојче. И сакам да се сликамо, да ти го покажа на тебе и на маму, да го видите на слику. Еве ти 50 денара. Зашто само 50? Па сликај го девојко ти и донеси слику. Тебе те знаем. Две плавуше правивме објад. Една овика на другу. Била сам на доктора, ама ништо не ми кажава. Де, мари? Вика, па изгледа ми дека имам многу брз метаболизам. Не, имаш само брзи вилице. Обре, Бата Стојко, па ти ли си, бре? Роѓени, бре, увек си израдуju kad te vidu. Šta bre? Како си, бре, Бата Стојко? Pa ne sam nešto dobar, grbina boli polovina. Де, бре, Бата Стојко, болите половината, да беше цел, а? Ne teraj šegu s mene bre, sta bre. А, бре, шалджија сам, ја знаеш колко те поштуju тебе, ајде, не зафркавај. A ti kako si? Ја ли? Јас сум ти здрав како дрен, Бата Стојко. Ајде, бе. Како бебе. Аха. О, браво. Како бебе. Ја види, коса
Нема коме, оред наопад нас све, она шубара да му се распада, не па ја. Зуби ја, види. Опад, не ги гледај тие што има. Тој со све вештачки, некои мостови ги викам. Харно, не ти се насера некој под нив. Пребата Стојко, што ми фали. И плюс, знаеш што ми се деси преко ноќ? Што? Умоча се угаќе, бре. Ајде, бре. Бре, викам ти како бебе, исто. Неам зуби, неам косу. Умоча се како бебе. Него ти само половина ли ловиш, друго све ли у реду? Не само половина, не самарам. Што? Многу забраќам. Забравljаш? Многу забраќам. Па беше ли кој доктора да ти каже нешто што забравljаш тој? Беше. Па јеси мора да си биеш, што ти кажа доктор што забравljаш? Па кажа ми... Што ми кажа? Ајде сети се сега мора нешто да ти ја кажа пребата Стојко. Забрави. Забрави, сети се кажа ти нешто. Кажа ми. Што? Што ми кажа? Што ми кажа? Чекај, кажи ми на приватнога ли доктора беше? На приватно. Знам што ти ја кажа. Знаеш што ти ја кажа? Ти штом забравljаш да платиш унапред. Тоа е. Па тоа е, бре, бата Стојко. Еј, бата Стојко, бе, да си жив и здрав 100 години. Леле, ама га изтресја, братче. Добар град, далеко се чуе. Ово да ти кажу, браво, ми личеше како порука за шефа, ама онако од душу, искрено. Деј, стварно, од njega искочи искрено, наискрено. Ама овој маску не носи. Не. 100% ни гаќа не носи. Колко јако се чуе. Ова е најпозната шефе, знаеш што? Еј, прди ми си за твоју работу и за промет. Има или нема. Ја даде оставку и се отиде. Оставка! Оставка! Еј, види бе, па како може да бидеме обучни на протести кад идемо бе? Они партија многу греши бе, треба на луѓе да ги дава вместо сендвичи гра. Па так да видиш, трубе како труби има се чуе. Ама што си толку насилен ти у задњо време? Нема кој. Па водимо љубов, а не рад, бе. Добро. Знаеш математичар како води љубов? Како бе? Вади корен од непознато. Бре, цел ноќ. Цел ноќ. И овој ги извади од корен. Од пету. Овој дома, у WC, и у исто време моче и прди. И жена му вика, Доро, не ли те срам, бе? Па како можеш во исто време и да мочеш и да прдиш? Што ти е мори на тебе? Па кад си видела ти да врде, а да не грми? Па не иде едно без друго, бе. Мора. Глота. Описна придавка која се користи за опис на прљаву, неуредну особу од женски пол. Неуреден мушкарац не е ништо ново, ама неуредна жена порано е била реткост, а у данашњо време реалност. Кад на девојче му се закачи атрибут глота још у младост, тешко дека од исто некад ке биде господја или домаќица. Полиглота. Не е тоа што мислите. Тоа е особа која знае на 5 или повише јазика да комуницира на повисоко ниво. Значи, кованица полиглота е составена од два збора. Поли, што значи многу, и глота, што значи прљаво. Па пробадаве збуну. Мајка викаше, синко, ај донеси 10 тегле за мармалат од подрум, ама избери ги тие што не су прљави. Глотни. Лоша работа овој COVID-19. Лош. Зависи за кога како, за мене не е. Тачани си, бе ти. За цел свет лоша, за тебе не е. Ти што ти е на тебе? За мене, COVID-19 е нешто најдобро што ми се е десило у живот. Слушаме те?
Можеш ли да ми кажеш барем едну добру работу од тој COVID-19? Една сам, ајде кажи. Одма ќе ти кажу едно. Еве, например, жена сега нигде не ќе да путuje. Порано нон-стоп ми висеше на главу. Да, у Грчко не сам била. У Рим сакаше да иде. У Египет сега без трагу до Врање да отиде. А и не смее, одма карантин мора. Седи си домче. Добро де тој. Друго? Одма и друго ќе ти кажу. Сега помалку пазари. Не купuje ништо. Знаеш ли колко смо заштедиле? Па што се чудиш, бе? Сви производи доаѓаат од кино куде нас. Страго. И плюс тој страго да иде по трговски центри, да шета, да гледа кај ќе купи. Таму гужва, бе, еден да кивне, сви има да прдне во страх. Заштедиле смо паре, бомбона. Добро, и на тебе тој ти е најдобро што ти се десило во живот, нели? Тој. Не. Има нешто још боле што ми се е десило од COVID-19. Што е, бе? Како бе, што е? Слушај, дома, по цел ден маску носи. Ем не мора да го гледам у лице, ем цел ден ќути. Абе, уста не отвара. Слушај ти кажу, COVID-19 не е казна. Тоа е благослов. Фала ти, Боже Господе. Фала ти. Лоша работа. Што? Цел свет га се фати овај пандемија COVID-19. И све престана с работи, бре. Значи, застанава фабрике да работи. Застанајавам превоз. Лошо за мужи, застанава кафане с работу. Још полошо за жене. Застанава да работи в маникири, педикири. Фризери престанава да работи. Значи, месец и пол, два, да се нема лочари. И почна све да се пушта. Почна јавам превоз да работи помалко. Кафане исто помалко, маникири, педикири тук-там и фризернице се отворила. Седи жена у фризерницу, гледа се огледало, цела намрштена, 2,5 месеца, 3, несредена, Доваѓа дечко, добар дан, господјо, што треба ја на вас да ви направу? Овој го гледа лошо, наљутено. Од напред ме залижи, од позади ми работи што сакаш. Тате, бе, тате. Сменисва се времења, тате мој. Да. Замисли, бе, тате, какво време дојде. Шетам ти ја онеј ден такој по чаршију и читам на едни врата надпис. У банку може да се улегне само с маску. Мисло си. Па порано, бре, ако улегнеш у банку с маску, одма аларм се уклучуе, како куде мене новака дојду покасно него што треба и 100 полицајца те обколив како мене жена што ме обколи и тепа ме, тера ме да признам куде сам бие до сега. Додуше, сега па, кој више па краде с маску? Ја. Сви овие што крадев сега на големо, сви они носив одело и кравату. Едино још у пошту што се краде с маску. Ама тој му више дојде и како традиција. Да, сваку годину се дешава бар по еден пут и увек сторителот е непознат. Него ја имам едно прашање, не за сторителот, него за овој с маске. Кај ќе пројде овај фрка с корону, ми ружни, ќе можеме ли да продолжимо да си ги носимо маске? Па добро, бе, морам да прашам, зашто јас стварно мислам дека овој с корону брзо ќе пројде. 100%. Еве ќе видите, има да го уништи и да го снема. Да, само имајте малку стрпление, молове. Мора да имамо бар малко поверење у нашу власт. Која и да е, не е важно, не. Па они, бре, кад дојдев на власт, уништив све, па нема корону да го уништив. Ајде, бре, бегај тамо. Ма тоа е више решено, исто како проблем с бугари. Само треба малко време. Да, тоа е. Време. Време.
Па ја бре, па не отиде на време дома. Ту. Сега најмојата пак ќе ме утепа све. Смирува, релаксира и помага за мирен сон. Повеќе магнезиум, значи помалку стрес, замор и депресија. Визијана МГ 290. Премиум грижа за вашето тело. Во комплекс Етно село, тотално уживање во оригиналните етно специјалитети и релаксиран амбиент видливо симбиотичен со живописната природа. Во Етно Гарден, гламурозни венчавки и свадбени веселби како од најубавите приказни, ускладени со фантастична комбинација на комплетни услуги за незаборавни спомени. Комплекс Етно село. Посебно добри на свој начин. Неодолив вкус. Овошен допир на природата. Сано. Кога квалитетот е вечен и трендовите се следат, кога се работи со љубов и се внимава на секој детал, кога довербата има цврсти темели, вие секогаш ќе го најдете совршеното парче мебел во махагони, распространет на 1000 метри квадратни во населба Доброшане во Куманово. Не само што се држиме до нашите ветувања, туку и се трудиме да ги исполниме вашите очекувања. Ве очекуваме во махагони. Леле, ама избришало добро. Ова е сигурно Сташка, ова е свекрва и она ми ка чека иде свекрва, па да избрише уво, да изгланцам и да може да се утепува и да видиш. Намерно. Снајке, па земи мори малце избрише овие прозори. А, мамо, не може, имам многу голему работу. Какву работу имаш? Да се карам со синот ти. Добро бре, овдека у овој нашу куќу работи ли некој? А, мамче работи, клима и телевизор. Ми остали никој, си смо под биро. Снајке, па веќе кад ништо не работиш. Па земи мари, па роди ми унуче. О, баба Рога, една, ја куде мајко ми не сам раѓалав дека на тебе ќе ти раѓам. Овај га брише прозор, гледај детајно. Како ја навечер дом кад се врату поруки од мобилон. Да свети. Две комшике, една ојка на друга. Мој муж, знаеш ли колку убаво брише? А, и мој брише, кад се скарамо, право у кафану брише. Не, од овој никој хубаво не брише поштено, а овај не сбриша, овај се закуцаве врат на тој тепих ли е, паркет ли е, што ли е, кој знае. Да га поднареди. Нареди го работу, ептен. Закуца се стварно. Исус, зашто не игра кошарку? Зашто? Мрзи закуцавање. Али едно мора да признаем. Како год да зборим, овај жена е многу јака, познава се. Ништо не е, гледа без бита ќе стане, одма стана. Овај да ти кажу право, личи ми дека сама депилира препоне. Не. Да, а жена што сама депилира препоне, знаеш ли што се може да направи? Што? Може, ако сака да утепа 10 муж. Знаеш ли тој? Може да гледа Титаник без да се разплаче. И може да живи с 3 свекрве, одедам пут. За инат. Ништо не е. И сви ќе ги умрете. Пред време. Ти ќе пуштиш и нешто на тој телевизор или ја џабе доаѓа? Што мори да пуштам, само струju да трошу џабе. Ќе пуштам. Што ќе видиш ново и ќе чуеш? Исти модел застарен како тебе. И трачеви ти више мори стари. Ништо нема ново да кажеш. Нешто, не знам бре, нешто има ли, дешава ли се? Жено Божја. Мои трачеви стари. Амари, јас сам увек у моду. Најнови трачеви имам. Еве кад доаѓа навамо на куде тебе, со седну, со друго, со треќу, лав обед. Што сам све чула? Море, ти што си чула, кам, погледни ме у очи. Што? Мори,
Туго, па кога те погледнам кој у очи ти како да си пила. Да ми извиниш и ја тебе кад те погледну у задницу, познава се дека си ела. Бре, Него малите тој, с овие женски нови што сам чула, да знаеш. што бре? Слушам ги тамо, вика, пробала ли си 69? Ја? Да, ти пробала ли си? Не, мари, па ја од мало село сум куде 69, 52 да имало највише у село, не сум пробала. Ама ти се с туѓи бриге се бори бавиш, те тие што кажале, те с мене, остави ме ти мене, ја како тако гурам некако с бата стојка, а ти бори, што правиш? Што си најдеш некога спрем тебе и ти? Ама што да право, кога да најду? Кога? Паранормално, кога пензионера ќе најдеш? Вампирта е стар како мене, што кебега? Некој млад да ми растресе коске малце? Ете колко си глупа. А мори, што ќе ти млад? Душу ќе ти извади, мори. Успално, будало една. Па плюс и паре ќе ти тражи на крај. Знаеш ли кога постарога, бре, што не може некој, ќе се привртка около тебе малце, ќе те погали, ќе те цуде 2-3 пути и може мори и паре да ти даде на крај, будалче. Фала да ми извиниш од твои савети, не! Од тебе савети не примам и тие како тебе. Зашто? Кажа ми Зора што сте го излажале. Која Зора, мори? Зора од четврти која? Што? Пензионер, като теше успално, лом го направија жена 3 дана, душу не може да поврати. Па пробала ли с 2 прста, мори? Ама не тако да поврати душу, снагу да добие, да земе снагу жена. Тебе ти кажувала. Не све, до детај. Мене да не ми кажа, на тебе ти све кажала. До детај, све ми е кажала. Детали? Да. Чекај. До детали викаш? Све. А ево кој подсети се, кад веќе до детали ти е кажувала, да не носијам плави чарапе. Проклетија, што имам чарапе врско со стој. Амори, тоа е најважен детај. Сети се, носија ли е плави чарапе? Чекај малце. Мисли. Како што ми текнуе? Носија. Тоа е. Што? Како што? Полицаец се бија. Они иде млади у пензију, мори, затој душу во извадија. Ти на мене да сакаш некоја генерала, артилерец, на 35 години што теше у пензију, па да ме дошо да не може да поврато и ја. Немој му опет да ми правиш и натам. Гледај си телевизор. И ја, види го. Ама не ли те срам тако да збориш, ја да те оправува да види. Него оно Господ дете оправија. Иде гледам натам. И ја ќе ти заврту грб. Док не ти заврти грб, човек ти не си идеш. Толку? Пара ненормална. Значи, супер, имаме нова влада, влеговме во НАТО, скоро сигурно влегуваме во ЕУ. Ке има пари, слушаме за ИПА програми, ке има ИПА фондови, тоа значи многу пари. Ама знаете што, ако не сватат овие нашиве главниве, дека ни е потребна итна професионализација на администрација, ИПА, знаете што ќе значи? ИПА ќе биде исто. Тоа ќе значи ИПА. Што пак не значи дека ние нема да бидеме со вас и следниот викенд. А вие до тогаш следете не на YouTube и на Facebook. Чао, дечки! Чао, рагаци! Чао, тупи! Ќе се призаврти около тебе, ќе те погали мале. Мале. Некој млад мори. Некој стар мори. Не може да собере. Не може. А собирали нешто стрипови новини. Собирали сликичиња. Душу не може да поврати. Не може, дај само тој. Да. Ја. Со новата влада, што гледаш у екран? Кај нас нов е Кире. Раде. Да, чист циркус. Ама ние во Куманово... Не брза бјалаге. Ке чуете и ке видите многу вицеви. Скечеви не валјове. Имаме многу вицеви, скечеви и 300 разни цирк. Де бе, драгаде? Само останете смирени и... Ако не сватат овие нашиве главниве, влеговме во НАТО. Пари што треба да ми дадеш, ја да знаеш да купу некој работа. Да. Да. Добро.
Треба да ми дадеш пари, не беше такој пари. Али добро. Па тага за ставку Ама оно сенка би избегала ако могало каде треба ги. Е толку. Боба не можеш. Ова наверно ми прави аце. Забрави го. А сега да имаш материјал за смејање. Исус, знаеш зашто мрзи кошарку? Зашто? Зашто си глуп ли?